Само неколку денови по шлагот на тортата, по она што ви се случи, по влегувањето во куќата на славните, односно маратонско пливање. И искрено, дали има во мигов погорд македонец и спортист од вас? Па не знам. Да. Вие како го доживеавте тоа? Па најнапред благодарам за поканата, поздрав до гледачите, им посакувам пријатен викенд. Се не знам што да ви кажам. Секако годи, секако дека сум горд, дали сум најгорд, тоа си знаат гледачите, може има и некој погорд во моментот. Меѓутоа дојде како плод на една 40 годишна работа, кога ќе застанеш таму на таа бина, стварно ти годи. Како беше се тоа таму? Што се случуваше? Па тоа беше една обична свечена вечер. Да. Како свечена вечер, меѓутоа сепак луѓе кои што поминале низ маратонското пливање, таму за разлика од маратониве кај што се чувствував постар од сите, овде бев најмлад. Во однос на тие што беа во салата, 90% помлад. И на друг начин искусните луѓе во маратонското пливање, на друг начин ги гледаат работите, на друг начин го гледаат претплувањето на Ла-Манш, успесите. Стварно гледаш дека се почитува на еден друг начин. Искрен, бидејќи тој што го поминал тоа, знае што си поминал и знае што е тој успех. Тешко ли е после толку години и после толкава работа и нели се она што го создадовте, да речеш тука е крајот, толку? Па тешко, можеби е тешко, меѓутоа тешкотиите што беа во тренинзите, која ќе ги оставиш на страна, па тоа е малце полесно. Сигурно психички може се уште не знам, бидејќи новата сезона почне во јануар, може следната година Охридскиот маратон ќе ти недостасува нешто. Меѓутоа во моментов се уште не си свесен. Сум завршил, имаш домашни обврски, така да влагаш во... Не го гледам тоа, дека не се случува. Секојдневни од една обврска идеш на други, идам на други обврски, мислам се уште не сум осетил дека нешто ми фала тие муки многу. Меѓутоа сигурно кој ќе бидеш дел од некој, на друг начин дел од некоја маратонска трка, сигурно ќе ти фали. Натре во себе ќе осетиш, може моментот дека треба да си во водата, меѓутоа некое претерано жалење нема. Нема. Сте рекле вака, готово е со пливањето, доста се мачев, не можам повеќе. Моето тело веќе не може да ги издржи напорните тренинзи, трки и патувања. Моментално се одмарам, релаксиран сум, што може да се забележи на мене по мојата нова тежина, многу поголема од вообичаената, велите. Идните планови се да останам во пливачкиот спорт, каде мислам дека најмногу ќе придонесам. Какво е тоа мачење? Што ова не знам, ова е папарац. Папарацо не сте ви ова? Не, од некои муабети од друштва се. Веројатно, да. Секако, кога го чекаш крајот и знаеш дека е крај, последните денови чекаш да заврши. Кога ќе заврши, бидејќи сепак тренираш 5 часа на ден, внимаваш на исхраната, внимаваш на одморот, внимаваш на се, а бидејќи сепак и фамилиарен човек сум, значи имаш и други обврски, така да не е лесно. Не е лесно. Станување, сега овие 2 години почна од 7 да работи базенот и од 7 тренирам, меѓутоа претходно веќе во 6 бев во вода. За разлика од тие години кога Софија и Неда, и едната и другата кога беа бебиња, беше стварно тешко, бидејќи во 6 влегуваш во вода, потоа се враќаш дома, па треба да ги чуваш децата, па повторно втор тренинг. Тогаш работев и со една група пливачи и беше стварно напорно. Меѓутоа, дете сум издржиш, кога го работиш тоа што го сакаш, кога се жртвуваш за тие што ги сакаш, мислам дека ништо не е тешко. Да. Што е толку мачење? Што беше толку мачење се тие години? Токму ова што го кажавте сега. Што е најмачно во целиот тој процес? Мачно, но се потешко доаѓаше тренирањето, бидејќи физички не можеш да го издржиш тој напор, што си го издржал пред 10, пред 15 години, меѓутоа сега
мислам дека сум попаметен. Па Ја знам да се штедам, така или како? малце се штедиш, малце од сознанијата што ги добиваш бидејќи сам си тренер, нормално треба да се едуцираш Да. во текот на кариерата и гледаш да тренираш по памет. И мислам дека чим да има успехи, значи сум знаел што правам. Така. Светски шампион во маратонско пливање за оваа 2016 година. Беше ова секако еден од вашите соништа. Кој беше уште сонот кој што требаше да се оствари? Освен да речем Охридскиот маратон, ама за тоа имаме посебен дел во кој што би сакала да се осврнеме на Не секој беше детал. Олимпијадата стварно беше сон. Што се случи за да не влизате во Пекинг? Па не знам дека јас првенствено се вратив за Олимпијадата 2007 на каналот Ла Манш. Не можеш да отидеш утре идам, него треба 2 години. Подготовка. Една година само треба да се пријавиш за да имаш добро место. Да. Бидејќи таму има кај еден пилот идат петорица во таа недела и сега ако си пети може да отидеш и да не пливаш, и трети да си може да не пливаш. На вистина такви се работите? Да, затоа што во таа недела Добро. ако не е убаво времето, тој што треба да стартува во понеделник не стартува, па не стартува ни во вторник, ако стартува во среда, тогаш веќе го губи редот. Тогаш тренирав и стварно напорно. Тренирав и тогаш бев побрз сега, тоа е Добре. пред 8 години. Да. И имав пратено слики, акредитација имав и квалификацијоната трка беше на 1 јуни во Пекинг, на Олимписката патека. Квалификацијска трка онаа од 10 километри Да, во круг 10 што е. километри во круг и на таа 15 дена пред да се иде и дознав дека не идам и стварно беше едно разочарување. Зошто не отидовте? Па Немаше пари, немаше можности, не, што беше работа? значи одлучиле на состанокот. Добро. Реално во тоа време никој многу и не знаеше за маратонското плијање, бидејќи сепак во тие води бев сам. Така. И не знам се кој одлучил, како одлучил, меѓутоа сигурно е дека не ја разбирале работата. Ке беше ли поинаку, мислам, ке беше ли поинаку? Дали бевте во онаа врвна форма, да речеме, за да барем свесно или психички да речете можам? Не, јас знаев дека имам големи шанси, бидејќи Добро. на таа квалификациона трка победи Петар Стојчев. Аха. Трет беше Витек Чехот со кој што плијавме. Да. Седми мислам беше Дамјан Блаум, кој што е чест гостин на Охридскиот маратон. И 14-тиот се квалификуваш. Аха. И јас, Само кога им биде појасно на гледачите, како јас се, да. Значи тоа е кружна трка, тоа така, се на 10 километри. Зависи од круг, може да биде километар и 606 Добро. да направиш со 8 круга или Добро. може да бидат 4 круга по 2,5 километра или 8 од 1250. Добро, и она што мене ми е важно, значи таму каде што е завртувањето, нели, Да. или продолжувањето, таму може велите во еден миг да се појават дури 20, 30, па и 50 луѓе кои што нели пливачи Сега кои оваа што година веќе зазема големи размери, Аха. така да на маратонов во Абу Даби имаше 80 луѓе на првиот круг, се сите во група и вториот и на секое такво свртување дека можеш да си последен после тоа, така? Ако си јас не набава бев у средина, Добро. искочив последен скор. Значи рачунајте 40 луѓе по 2,5 метра си изгубил 100 метри. Така. И тоа е ако не ти е многу лесно темпото, ја немаш таа брзина, тоа секоја боба тебе ти е напор. Но како почна се? 6 години имавте само? Нормално и природно беше ако имате татко кој што е пливач, па и првак на Македонија, дека ќе мора да влизате во базен или не беше нормално? Вие посакавте Не, како да нормално. ја работите? Па нормално беше, не беше нешто да се Никој не ме тираше со сила. со сила, бидејќи и татко ми кога се вративме, татко ми бевме на работа во Чегословачка тогаш. Јас таму бев до 4-та година, потоа се вративме. Брат ми, кој е постар 6 години, он идеше на базен. Татко ми, кога се вративме тука, беше тренер на ватерполо екипата и беше нормално ја да сум на базен. И се одидење на базен, дете сигурно сака да влезе. И сакаш еднаш, два пати. Потоа, кога дојдов веќе 8-9 години, почна да се поминуваат и школите. На 9 години веќе бев и првак до Имавте пионери. првата диплома. Да, првата диплома. Мислам дека беше на 9. И потоа веќе на 10 години се надзира горе-доле работите, бидејќи на период до 10 години мислам дека имам 10 први месец. Супер.
И зашто Значи, прво тоа- делфин, а не нешто? Тогаш немаше маратонско пливање или како? Не беше Не, толку пливав популарно или ја се. Меѓутоа во делфинот секогаш имав најдобри и во резултати? грмот имав најдобри резултати. И на тој начин прва на републичко првенство сите дисциплини ми беа во сите, скоро во сите освен градно. Градно беше женски и не го сакав многу. Меѓутоа во другите дисциплини горе-доле во сите сум бил и рекордер на Македонија, така да меѓутоа најбрз стил е кралот, слободниот стил, и затоа кога се префрлаш на маратонско пливање, нормално дека таа дисциплина Да. не би можел делфин да плива. Така. Потоа влеговте и во ватерполото еден период? Па да, бидејќи порано како пливач базенски влегов во младинската репрезентација на Југославија. Тогаш пливав делфин. Да. И потоа бидејќи во тоа време на после 16 станував сеньор, станав сеньор и во тој премин се откажува многу пливачи се откажува. Во 16-та година тука никаде. Бидејќи сега е за разлика од тогаш има плюс 2 години, сега до 18 години и после си сеньор 19 години веќе горе доле и си маж. Така, И знаеш. на Знаеш што 17 сакаш. години треба да ги издржиш тие затоа што пливањето стварно е напорен спорт, нема ако не тренираш еден месец се враќаш и гледаш дека почнеш скоро од нула пак. И затоа тоа треба да е континуирана работа секојдневна и треба стварно да има жртви. На времето другарите излегувале во доцните часови, ти одиш Ти си дома за да заспиеш, за да се ќе разбудиш. заспиеш ако направиш 2 тренинга на ден, еднаш ќе излезеш, втор пат ќе излезеш, третиот пат ќе заспиеш и тоа е, напорите стварно се големи, така да доколку тренираш, сам ќе си го фатиш редот. А доколку не тренираш како што треба, тогаш имаш снага за се, што е надвор од спорт. Како љубовта кон маратонското пливање? Тоа беше оној дел кога прв пат пливавте на Охридскиот маратон и кога ги користевте велите тренинзите од ватерполо за да дојдам таму кај 9 и 10 како беше више и видовте дека можете дека Па така беше на почетокот, нормално да не беше Охридскиот маратон, се возобнови 92-та година. И јас тогаш се уште веќе на ватерполо. Меѓутоа реално со немање на лига, игравме турнири само, некои турнири игравме и тој начин не може да те задржи на да некој тренираш ниво. на некој ниво. Мислам дека тогаш таа екипа на Вардар што беше стварно квалитетна екипа и во тоа време мислам дека имавме најдобра репрезентација на Македонија, меѓутоа немаше луѓе кои што ќе го препознаат тоа и да Импулс некој треба импулс, секогаш. таа истата генерација се врати 2000 година и тоа сите од улица дојдени, пак влеговме на тоа бе европско првенство, меѓутоа мислам дека 92-та стварно и таа генерација ќе имаше големи успеси. И тогаш паралелно 3-4 години играв турнир ватерполо, тренирав 90% ватерполо тренинзи и во 95-та дојдов на 5-то место, а стварно беше Охридскиот маратон секогаш беше една омилен на голем дел од пливачи, бидејќи условите се прекрасни, Охрид е стварно прекрасен. Тоа не знаеме да си го цениме, бидејќи сепак сум бил по доста езера и Охридското езеро е бисер и мислам дека треба стварно да го чуваме кој што треба. А не го премете. Да. Значи, кога видовте дека можете пети, велите сега, со добро тренирање во маратонско пливање, јас можам и погоре. Можам да пробам колку умеам, бидејќи кога седиш на две столчиња не идат работите, ако сакаш да биде нешто на стварно врвно ниво. И тогаш се зафатив со маратонското пливање, тренинг беше насочен таму. 93-та се сретнавме со Петар Стојчев и од 96-та-7 веќе започнавме и да тренираме заедно на тренинзи. Дали било тоа во Сандански или на Белмекен. Значи, тренирав со човек кој што они како младенец беше втор во Европа на 1500 метри, значи квалитет, неоспорен квалитет. Што научите најмногу од него? Освен тоа, се рекле во едно интервју,
И имаше период долг од мојот живот кога сам свој мајстор веќе бев. Па, Нели, тоа е. сам учиш, сам ги надминуваш и убавите и неубавите повреди, се она што ти се случува. После тоа, Пак сум сам ја, меѓутоа тие може Како тренер, еве, месец што- и пол да, заедно со него тренираш и со неговиот тренер, така да кој ќе го пројдеш еден циклус на Добро. тренинзи, ќе видиш дека е малце поразлично. Тука не е потешко, него е поразлично. е тоа, дека е поравилите не е нешто поинтензивно Не. дека се тренира, не, туку е само насочено кон она што ти треба, така? Да, и тренингот е, значи, правилниот тренинг е попаметен тренинг. Треба да isforsираш еден тренинг, меѓутоа следниот тренинг треба да е одмор. И треба да си го слушаме телото. Да, прво што размислуваш кога влегуваш во вода? Не размислуваш на ништо, што е? Затоа ви кажам, значи, тренингот што бил Добро. на почетокот и целта било да се Добро. преплива. Добро. И тренингот не бил адекватен за преплување на 30 км. Тука е филм. Значи тука се јавуваат и кризи, остануваш сам ќе останеш, да пливаш по 4 часа сам. Најтешко е да пливаш сам со себе, да ги совладуваш километри. Или си префорсирал Добро. и веќе на 2 сата Готово, се више водат осеќаш кризи. дека не. Меѓутоа, Што значи криза, Томи? Што значи да ни објасни? значи рацете те болат. Добро. Одеднаш се јавува зид еден, почнуваат рацете да ти бидат тешки. Например, кај нас тогаш ги бројава завеслаите во минута. И јас на Охридскиот маратон, не знам, 93-та, 4-та, 5-та, тука не знам која беше. И ми покажува дека имам 77-8 завесла и ја за една минута ги смалуваш на 65-6. Тоа е огромна разлика. Значи сум почнал да дигам рацете и сега треба да издржиш така 4 часа. Така. И тоа е мак. Како Во- психички подготовка? Еве велите тренинг треба се, Не, ама и тоа е тој и до- тренинг до- треба до и до тебе. себе самиот и до Тоа е да. дали си борец, дали ти се бориш до крај. Кога Бориш да се надминеш и во своето собствено, нели, да можам или не можам. Кога има повреда и кога не можеш да ја дигнеш раката заради повреда, тоа е веќе друга Да, работа. да, да, Меѓутоа, тогаш не зборуваме за тоа дека кога е физичка исцрпеност, тогаш дори не дојде до таму, не знаеш колку можеш. Тоа е филмови што ги гледаме, кој ќе остане негде во некоја шума, и тогаш ги гледаш колку можеш да поднесеш. така. Кога ќе дојде тренингот како што треба, овие работи ги нема. Пливаш во групата, си сконцентриран, се надпреваруваш и многу е поразлична психата. Многу. Што ти дофрлаат тие што се во тимот? Што дофрлаат сите? Нели кајчиња има околу тебе? Што е она што се Чашки да се напијам. чашки да се напијат? Добро. Обично тоа е. Ви кажуваат, има никакви информации, сум ги гледала, нели зборуваат нешто. Што е она што се кажува? Тоа што ние не слушаме. Добро. Треба да дигнеш глава за Да, да да, за да слушнеш и слушнеш. обично на табли се пишува Аха. за да И знаеш што се отприлика. пишува, што треба да Па, ти напишат? доколку, До кај си? значи, дека 2,5 часа, дека 15 километри се пројдени. Ако ти отишла групата наград дека е на 100 метра групата или на една контролна точка може да мери и да ти напише дека Толку и минута и толку си. 15 се пред тебе или 100 метри позади тебе, значи да имаш информации Некаква каде си информација. во трката. Да. Да не си сам на себе и тоа е најлошо кога не знаеш ништо. Идам, ама не знам каде. И тоа е кога не знаеш да идеш каде 5 минути е добро, за 3 часа ти се вртат филмови. А скоро 6 часа. И тоа е психологијата, тоа е затоа и имаме напитки на секој 15 минути, значи да не дојде до тоа паѓање. Да. Почетокот на пример кога почнав да пливам и јас пиев течности на 45 минути. Па негаш нема да се напиеш еден час. Тоа било Убиство за орган, да. Тотално аматерски и Значи го се истоштуваш го до исцедуваш максимум. целиот организам, нели секој атом буквално за да припливаш дел. Да, тоа е учењето пак сам на себе. Така.
Колку е постудена водата и поразбранувана патиката, колку понепријатни се условите, толку подобар е Томи. Тоа може да се види во неговите очи и во неговите завеслаи. Како што опаѓа температурата на водата, а брановите растат, тој темпото го забрзува. Томи едноставно има малку повеќе енергија и покажува какво шампионско срце има. Ова се зборовите на еден од членовите кои што ве однесува во куќата на славните. Да, тоа е така, меѓутоа не е баш така. Не е баш така? Така, ама не е. Начинот на кој што тренираш и даваш, многу даваш на тренизите и кога ќе дојдеш на трката, доколку психички му даваш важност и даваш важност на ладната вода, на брановите, секако ќе се случи тоа во текот на трката. За 6-7 часа не може да нема некоја препрека од таков вид. Може струјање да има. Како во студена вода? Како се Па студена вода не е толку студена сега од оваа перспектива, кога гледам Петар Сојџев престана и почна да плива тај свиминг. И тоа пливаат на 1-2 степена, меѓутоа далеко е тоа, пливаат 400 метри, највеќе 1 километар. Меѓутоа кога издржиш 400 метри на 1 степен. Меѓутоа стварно тоа не сум го пробувал и кога гледам дека пливаат на таква вода, си викам па ние пливаме 18-19 степени и топла. Сигурно темпото се згрчува мускулатурата, темпото опаѓа, не може на такви услови, поразлично е. Меѓутоа, кога ќе влезеш еднаш, два пати, три пати во таква трка, веќе не размислуваш. Психиката е битно да се смени. Значи, психички ако не си спремен и доколку имаш и бекграунд тоа да си го издржил, влегуваш во трка и знаеш дека не ти е проблем. Доколку почувствуваш дека ти е проблем, значи се враќаат црни мисли. Се враќаат и тие црни мисли можеш да ги истриш 1, 2, 3, 4 часа, зависи колку, меѓутоа еве на пример сите викаат дека во таа ладна вода јас многу можам да издржам, меѓутоа 2015-та бидејќи сепак имав здравствени проблеми, бев многу слаб, отидов таму и не можеш. Значи против природата не се може. Имав хипотермија веќе после 1 час. Навистина? Да. И мислам ни час и пол не бев во водата, кој излегов, температурата беше симната, мислам дека сепак малце и во овие години размислуваш и на некои други работи, така да застанав тука, знаев дека не можам. Ти останува уште 6 часа пливање, значи. Да. На таков начин нема теорија да се достигне тие 6 часа, може само да биде кобно. Така. И тоа ти е искуството, размислуваш малце потрезвено. Така, да. И затоа тоа излегов, меѓутоа сватив дека следната година треба не може на таков начин. Значи не може на начин да бидеш, може во топла вода ако си слаб ти е подобро, меѓутоа тука треба ти е секој килце вреди. Во ладната вода 2-3 кила не се малце и ги приметуваш. Добро, а кажете ми, ваши идоли биле вака, велите американецот кога сте биле млад, помлад. Американецот Мат Бионди, така? Да, Мат Бионди. И русинот Владимир Сальников. Да. Кои освојувале во своето време многу медали и соборувале светски рекорди. Што беше волшебно во тоа? Или колку често ги гледавте, или колку често сонувавте заедно со нив? Па сум гледал јас од дете сите светски олимпијади, не ми беше и Борут Петрич беше. Бидејќи беше од тие простори и прв човек што го победи баш Владимир Сальников. Меѓутоа, Владимир Сальников беше познат како руската машина, прв човек што исплива 1500 метри под 15 минути. И неговото време и ден денес може да е ја финале на Олимпијада, што е стварно после 30, тоа е 80, може и пред 80 година. Руската машина. И не може да не го оцениш трудот на тој човек кога во тоа време нивните костими за капење биле као сега што ние што пливаме, што не се за тренинг, за отпор да имаш. Со такви пливале, немало со келави глави, сите избричани да бидат. Немало основни, да речеме, услови или предуслови за... Да, они имале услови за услови, имале, чим го имал тој резултат, меѓутоа начинот на кој што ги гледаш денешните пливачи ги
Да не зборам пред 8 години кога беа во костими, уште да мотор чамец да земат да пливаат. Тој период не ми се допаѓа. Не ми се допаѓа ни маратонското пливање што пливаме во некој костими. Некој ако има предност, мора и ти да идеш по тој терк. Меѓутоа за мене Ла Манш беше право маратонско пливање, прав open water. Идеш, земаш паќите како нико несто, што бил, влегуваш и пливаш. Никаква помош, никаква... Нема, дали по хидродинамичен бил костимот, од тие работи ги нема, него влегуваме сите така, пливаме и кој е маш нека издржи. Да. Како е резултатот на вашиот на Ла Манш? 7 часа, како беше? 42 минути, 32 секунди. Ете така. И за тоа треба да си веројатно најмногу спремен. Психички зборувам. Да, треба да си спремен и треба тоа што го кажам, таму бев стварно психички растоварен бидејќи оваа трка од Канада ми го даде тоа право. Да знам дека можам. Да не размислувам дали. И кога не го поставуваш дали прашањето, а овде си сам, не ги гледаш пречките. И јас се потсетувам на Ла Манш, знам дека имаше некои последните час и пол имаше струења кои што се осеќа дека се поголеми од претходно и меѓутоа не ги приметиш. Кога си така сконцентриран, не го приметиш ни сонот што си го немал претходната вечер. Те води нешто, може да е одгоре. На таков начин стварно се направи прв пат во мојата кариера, таква помпа се направи пред да идам. И осеќаш и одговорност и према тие што те испратиле, према својот народ, према својата држава. Тоа бреме тежи, 2-3 кила плюс ти тежи, меѓутоа кога си 100% таму сконцентриран, не го осеќаш толку. Ке беше ли поинаку да ги имавте подобрите услови, тим кој што ќе стоеше зад вас, па да речеме и не во 40 или до 40 или по 40 да ги направите овие последниви успеси, туку тоа ќе се случеше малку порано? Па секако, тие услови треба почнат од 16 години. Од она момент кога нели се да, тогаш кога влегуваш во професионалност. Пливањето уште од мали години почнеш да работиш. Тоа е работа и во Македонија треба да се свати дека врвниот спорт е работа. Работа и на спортистот и на тренерот и треба да биде работа и на федерацијата и на државата и на сите заедно. Додека не ги поставиме работите на таков начин, не може да биде на 90% тренери тренерологот е хоби. Хоби не може да биде да си 5 часа на тренинг и треба нон-стоп да учиш. Значи да се едуцираш нон-стоп, бидејќи спортот иде напред секој ден. Не иде толку напред, меѓутоа се менуваат работите и има работи нешто идат напред секој ден, него што не ги знаеш. Да. Ви споменавме вашите идоли, а што сега во оваа ситуација кога вие сте идол на многумина млади? Какво е? Убаво е веројатно чувството и што се прашањата? Секако е убаво чувството и тоа го сваќаш и како обврска. Значи, обврска, треба да бидеш пример на младите. Секако треба да бидеш пример во базенот и надвор од базенот и сите јавни личности треба да го сватат тоа. За да ствараме и здрава популација на кои репери ќе им идат здрави личности. Интонирање на македонска химна, колку е тоа безценато, како би рекла, не знам. Тоа е стварно неописно ствар. Поготоа мене ми се случи тоа прв пат во Канада. И кога си на страна, ти фали домот и е затоа да ви кажав, на овие години поемотивни се работите. Сигурно се поемотивни, бидејќи
оставаш нешто повеќе дома. Порано си оставаш родителите, другарите, меѓутоа сега е плюс семејството. И е... Што ти поминува низ глава во тие? Колку трае химната, не знам, минутка, минутка и пол, две? Се она Трепериш. Трепериш. Не. Еве и у моментот, значи не можеш да се буди воздржиш некакви нешто. чувства кои што... Да. И му посакувам на секој да доживее моменти каде што ќе остане безборен. Да. Колку пријатели имате, Томи? Па јас мислам дека имам многу пријатели. Обично не знам со никој горе-доле не сме во Зборувавме за воспитувањето, да, рековте дека сте воспитан таков, да. И од ватерполо имам ден денес пријавили, и од младинските денови опливањето, и од маратонското опливање сега. Па кога идеш надвор од Македонија се прошируваат пријателствата. И со секој, например, ја пријател го сметам, кој ќе го видам, се радуваш на него. Сега се надевам дека и они се радуваат на мене. Така да има многу луѓе кои ќе ги видам се радувам. Супер. Колку имавте време, рековте дека нели тоа напорно темпо на тренирање значеше и да речеме отсуство од дома, па потоа надокнадуваш на некој свој начин, нели кога формиравте семејство така натаму. Мали деца, сега веќе потпорасна малце, ама сепак се мали и им требате, потребен сте им секогаш. Да. Што тогаш, што кога немавте време или како се надокнадуваше таа љубов, тоа се... Љубовта не може да ја надокнадиш. Да, не љубов, но некаква обврска и не знам, да ги... Секогаш кога даваш нешто од срце, тоа се гледа. Да. Гледаат и децата, гледаат и гледи супругата, кога нели ќе се... Сите гледаат дека ствар, меѓутоа гледаат и што се вложиш за да отидам 2 недели таму негде. Да. Значи кога гледа дека колку вложиш, сигурно колку ти знае значи, дека колку стакаш. знае дека да. Доколку не отидеш, зашто си вложи. И тоа е еден вид разбирање, значи мора да има разбирање. Да. Кога се гледа, кога има дом, значи за мене дом е кога ќе отидеш на страна, тоа што си ако ти недостатствува, тоа е дом. И мене стварно се повеќе и повеќе ти недостатствувало, ти недостатствуваат децата кои нема да ги видиш. И тоа те држи и во некогаш и во трките, во тешките моменти. Има овде треба малце бодрење во моменти кога е тешко, кога има некој темпо кое што ладната вода се доаѓа на куп. Се заедно. Тежината има во секоја трка, но негојаш е стварно тешко. И во тие моменти стварно треба нешто, некоја слика, нешто да те поведе напред. Повторно не можам да го објаснам тоа со зборови, меѓутоа еве нека биде слика некоја. Некаква слика која што доаѓа. Некој филм, да не биде филм ако е слика, значи кратко траело тоа, доколку е филм. Ама доволно. Да. Па после да не појде Роки 1, па 2, па 3, тоаш веќе тоа се тешки филми. Да. Секако мора да има или имате, сигурна сум дека имате супруга која што ви дава комплетна поддршка за да го постигнете се во ова, да. Но еве сега, се обидувам, еве наоѓам. Вака рекла Билјана по вашата победа на Охридскиот маратон. Ова е неговиот сон. Никогаш, ама буквално никогаш не се откажа од победата на Охридскиот маратон. Ако има нешто што го посакувал во животот, а го немал досега, со сигурност беше првото место на пиедесталот во Охрид. Слободно можам да кажам дека Томи по победата на Охридскиот маратон мирно ќе спие. И навистина така беше? Си ја посакувал. За мирно ќе спиеш и така, и да не беше победата. Да. Ама нели мирно ќе спие во онаа другата, да. Секако ќе фати една коцкичка ќе фалиш. Да. Се една коцкичка од Олимпијадата фали таа, меѓутоа и оваа е коцкичка што сепак дома си е дома. Да. Дома си е дома и е начинот на кој што излезе 30-ти Охридски маратон. Последен мој Охридски маратон беше стварно. Веројатно искуството и посакувањата и желбите и се споја коцките. Се спојува коцките затоа што кога го посакуваш тоа не ти се толку тешки ни тренизите. Значи мора да имаш таква некоја висока цел. За да ги издржиш тренизите, за се да помине во најдобар ред. И мислам дека оваа година не знам, ама дали последна стварно излезе
не можев ни да сонувам за оваа година и Најсреќна, ајде, ако значи, е. овие победата на Охридскиот маратон Гран при Серијата, тоа е годишни народ. Меѓутоа, Hall of Fame да дојде во истата година, не можеше да биде подобро, стварно. Така. Последните 20 метри мижев и пливав. Да. Добро, јас знам патеката се викова, зажигувам само, ама Да. како? И Толку беше се тоа како на филм, како на филмска лента и... толку е, значи, ја гледаш крајот, ја гледаш целта. Добро. И гледаш, знаеш дека се последните 15-20 метри у живот на Охрид. У живот на Охрид, затоа Да. што вие веќе имавте донесена одлуката дека ова ми е последниот Охридски. Добро. И претходно, кога се засилува темпото, пак им, ова ми се последни, стегни заду. И тогаш стварно, почнеш пливаш, не знаеш ни што пред, значи може и преташ. Меѓутоа, тоа е веќе друга димензија. Значи повеќе психичка него физичка. И се случи ја допираш целта, знаеш дека си победил и не знам. Не знам што да кажам. Не знам, стварно. како со интонирањето на химната, Да, како беше тоа? стварно, Станува доаѓаш со и- зборови. Не може да излезе излага нешто од тебе, меѓутоа не знаеш Аха. што е тоа у моментот. Да. Радост е, за разлика од Канада, излегуваш, си ја гледаш фамилија, си го гледаш председателот, Да. ги гледаш познати луѓе и таму е, немам збор за Канада. Значи, таму почитувањето што сум го доживеал и тоа не може да се опише со зборови. Меѓутоа, пак ќе речем, дома си е дома. Со таа победа многу ми е мило што внесов Охридскиот маратон. Значи сега кој ќе се каже дека најстар победник е Томи Стефановски, меѓутоа на Охридскиот маратон. Претходно беше на маратонот Лексеншан во Канада и затоа ми е уште помила оваа Да. победа. И можеби ве пред крајот на муабетот уште едно прашање. Очекувавте ли дека на после 40-тите така ми се случат можеби најпозакуваните нешта во животот? Па не очекуваш, меѓутоа се надеваш. Аха. Има ли никаква логична некоја нели бројка на години за маратонски пливач? Па има, Има. меѓутоа ги Која е слушав таа? сите. Ги слушам сите рекорди. Значи, реално, затоа и меѓутоа баш начинот на тоа што си единствен во светот, Добро. ти поставува некоја цел. Нови цели и нови сам со себе борби. На 2011 реално да ви кажам, после Ламанш, сега ако викате дека сум качил кила, тоа имаш дупло повеќе. Навистина? Качам, да. И примерно моето почнување на пливкање на базен беше да се регулирам од. Меѓутоа кога почнав да пливам, почнав да тренирам, ајде 4 тренинга, нормално 5, 6 и почнав да веќе да тренирам со темпо. пливачите вистинско кои што такво, да. тренираат и требаше еден предизвик, а предизвикот беше за мене маратон. И кога почнав таа година, тогаш бев 40 години веќе, и отидов во Канада, бев трети, дојдов во Охрид втори и веќе ти се менува фајлот. Да. Сега веќе викаш идам во Канада, гледаш на кој начин го гледаат тоа, гледаш околу, примаш, сум примал доста мейлови од некои мастер спливачи на кој што си му некој тип на идол, Да. си му влеал надеж дека може и он. После 40 да тренира на тој начин, да постигнува резултати и тоа веќе кога ќе застанам и кога ќе видам што се случува од страната, да и некој вид на обрска да продолжи да видиш докаде може. Да. И беше прво да видам првата победа дали може да постигнеш. Дојде првата победа. И после А и тоа следна победа? Следна и 2016 си ја зацртав како крај. Аха. И затоа решил затоа- некој одгоре повторно да ви се заокружени Да, како ја со за му најубавите. благодарам. Да, да.